со владењето на ВМРО ДПМНЕ па се до 2017 година, можеме да кажеме дека се случи најголемата преродба во македонската култура, токму од областа од областа и дејноста на македонската археологија. Увидуваме низа на проекти, стотици и илјадници проекти, пред се од археолошки рекогносцирања, истражувања, ископувања, па се до процес на конзервација и реставрација на одредени движни и недвижни културни наследства. Јас би напоменал баш за најударниот временски период 2006, 2007, 2008 година, кога започнаа сите овие капитални истражувања во македонската археологија, кога за прв пат вистински сите македонски археолози излегува на терен и го дадоа својот максимум, својот труд, за да денес ги прикажеме на светската јавност и самите наоди кои што можеме да ги видиме, кои што поголем дел од нив се изложени токму во новиот објект во Националната установа Археолошкиот музеј на Македонија, Скопје, каде што се презентирани, изложени и пред се најбезбедно, високо безбедно заштитени овие наоди. И секако ни сите други локални заводи и музеи низ целата територија на Република Македонија. Тоа се случија најголемите истражувања и тоа почнувајќи, сега не знам од каде да почнем, имаше истражувања буквално на цела територија на Република Македонија. Се истражуваше на Варварски рид во Гевгелија, се истражуваше во Исар Марвинци во Ландово, се истражуваше во Стоби, се истражуваше во Струмите Цареви Кули секако. Се истражуваше и на територија на Неготино, се истражуваше исто така и на територија на Радовиш. Имаме еден од најзначајните археолошки локалитети во Македонија, тоа е била Зора во село Кнежје, односно Свети Николско. Се истражуваше на Исарот во Штип, се истражуваше на Скопско Кале, каде што всушност покрај самиот труд кој што го дадоа самите археолози, денес гледаме дека тамо се изградени и музеи. Музеи кои што единствено треба се пуштат сега во употреба. Тоа значи дека јадењето направено, само треба да се изжвак и да се... Токму така. Значи, 99% од работите се реализирани. Останува уште нивното отварање. Потоа се истражени и многу други локалитети и во Западна Македонија. Почнувајќи во самиот југозападен дел од Македонија, Охрид, Плаошник, тука истражени самата Самуилова тврдина. Истражени се доста локалитети токму во регионот на Тетово, на Гостивар, потоа имаме доста локалитети значени и покрај самото Преспанско езеро и слично и така натаму. Сите овие истражувања, сите овие вложувања во македонската култура, односно во дејноста на македонската археологија, ги има направено ВМРО ДПМН. Несомнено е дека се направени во време на владењето на ВМРО ДПМН и тоа главно ударно со тие така наречени капитални проекти кои што најмногу беа интензивни во периодот од 2007, 2008, 2009, 2010 година. Што би кажал друго околу се тоа? Дека гледаме дека сега со новиот ребаланс на буџетот, направен од СДС, гледаме енормно кратење на сумите, особено во ова област, во областа на културата, односно во областа на македонската археологија, каде што гледаме дека сите проекти се на некој начин стопирани. Значено е овие проекти да продолжат. Зошто? Бидејќи Македонија е парчена земја која што, народно кажано, буквално каде се чепне, каде се копне, имаме археолошки наоди. Македонија е се уште неистражена земја. Точно, имаме доволно податоци, доволно факти кои што тврдат и ни укажуваат, односно го укажуваат нашиот македонски идентитет,
односно и самото име Република Македонија и се темели токму врз самите археолошки наоди и сосема имаме право и на името Македонија. Потребно е се уште да се вложува во македонската археологија, секако и при самите истражувања и скопувања, но сега со поголем фокус на конзервација и реставрација. Треба да бидеме свесни, а исто така треба и да гледаме и од поголемите светски и европски земји, дека најголем фокус, најголем таргет се става на културата. И тоа баш на археолошките наоѓалишта. И треба да сватиме дека археолошките наоѓалишта се фабрика за пари. Треба да вложиме, треба да ги доведеме самите археолошки локалитети до степен да бидат веќе подготвени туристички дестинации. Бидејќи културата на некој начин е извор на пари. Но предходно, секако дека треба се вложува, а не да се скратува како што гледаме сега. Јас би напоменал нешто и околу самиот антички театар во Скопје, кој што е актуелен деновиве, околу самото кратење на средствата, околу неговото обновување. Станува збор за еден... Скратење за 81 милион... 81 милион денари, кој што и не е тоа текако мала сума на пари. Станува збор за еден од најзначајните антички театри, и тоа не во Македонија, туку на територија на Балканот и Европа, изграден во првата половина на вториот век од новата ера, некогаш антички театар кој што представувал главно културно собиралиште и центар на сите културни случувања токму во регион, за да идејата на ВМРО да помане, повторно за да го овозможиме тоа и да ја вратиме, односно да ја продолжиме таа некогашна, ќе кажам, традиција, за да се приспособи тој театар за да прими пак од 9000 до 10000 гледачи. И повторно на него се случуваат сите културни манифестации, а пред се поврзани настани за млади. Целиот антички театар е веќе истражен. Целосно истражен. Истражен е целиот дел, односно сценската зграда, самата оркестра. Имаме елементи за конзервација. Откриени се неколку камени блокови кои што ни овозможуваат и целосна реконструкција на самиот објект. Тоа е несомнено. Но имаме стопирање токму со изговор дека не може да се вршат градежни зафати на археолошкото културно наследство. А гледаме дека секаде ни светот намногу се вложува токму во реконструкција на ваков тип на објекти, особено со вакво значење. Повторно апелирам да не се стопираат овие проекти, да не се стопира проектот Антички театар во Скопје, туку напротив, да се вложува во сето тоа. Ни понудивте реформи, односно ветувавте реформи, односно СДС ветуваше дека ќе биде влада пред секоја што ќе биде реформаторска влада. Еве, упатуваме апел, нека ваша реформа биде Античкиот театар во Скопје.